Хепи ден, добри луѓе, односно среќен ви ден, среќни луѓе. Продолжува нашето патешествие низ Македонија. Ги посетуваме продажните места на Државна лотарија на Македонија ширум цела Македонија. Денес се наоѓаме во Велес, градот на гемиџиите, градот на Кочо Рацин. Во Велес сме по втор пат, секако на друго продажно место. Останува да видиме кому денес ова продажно место ќе му донесе среќа. Ја започнуваме потрагата по новиот среќен добитник, сега за сега случаен минувач. Започнуваме. Ајде да видиме. Почнуваме. Од кого да започнеме? Добар ден, господине. Јас сум Искра. Данчо. Данчо. Данчо, дали ќе не видовте претходно, претпоставувам дека знаете веќе за што станува збор. Дали сакате да учествувате, да се испробате денес среќата? Сакам, сакам. Сакате. Во тој случај малку да ве озвучам, за да може да ве слушнат сите наши гледачи. Како сте ми прво за почеток? Добро сум. Да. Кога не видовте, знаете за што станува збор, да, на кој начин, да. Дали ја следите Алфа телевизија, дали во средите сте со нас? Следиме, да, играм Државна лотарија, ги играм сите игри, посебно грепките. Сум добивал повеќе пати и апелирам до сите да играат, сите што пробале, може да добијат. Не може да изгубат. Не може, така, да изгубат. Не може да изгубат. Во овој случај, во вашиот денес, апсолутно нема ништо да изгубите, затоа што ние подаруваме. Така, и ќе гребеме денес. Може? Спремни сте за гребење? Секако, во секое време. Да ве прашам, бидејќи додека одиме натаму, да ве потпрашам попат малку да ни раскажете за градот. На оваа улица забележавме барем едно три продажни места на Државна лотарија на Македонија. Дали ова е некој исклучително фреквентна улица? Па да, најфреквентна улица, да. Највише тука се тие продажни места кај што се продаваат. А ова продажно место не слабо дека ми се пријатели и нај ми е среќно. А, најсреќно место. И лани беше прогласено за најдобро уреден дуќан во Велес. Во Велес воопшто? Да, стварно? Најдобро уреден. Не бенди се нас од надвор, видовме дека е реновирано, дека е убаво, ма не знаев дека... Тука стално ги играм грепките, лотото, џокерот, ми се нападнато тројки по Јуровскенско, Јуро шесто. Не е битно, важно е да се игра, важно да се игра. Да се има надеж и кој игра секогаш еднаш мора да добие. Одлично. Ајде тогаш да влеземе во најубаво уредениот дуќан. Ето така. Така. Ајде, Данчо, повелете. Добар ден, добар ден. Повелете. Да се запознаеме прво со вас, јас сум Искра. Мило ми, јас сум Кате. Кате, разбрав дека со Данчо веќе се знаете. Да. Така? Тој е редовен муштерија. Еден од најредовните. Еден од најредовните и ве пофали за просторов. Да. Мене она што ме интересира е повеќе историјатот, разбрав дека на оваа локација сте речиси четврт век, така? Да, повеќе од 20 години. Точно, повеќе од 20 години. А преку 10 години соработувате со Државна лотарија на Македонија. Точно. Дали многу често луѓето доаѓаат да се испробаат среќата кај вас? Да. Значи имаме редовни муштерии, имаме случајни минувачи, значи имаме убави добивки до сега. Како на пример? Да, како на пример милиончето во рипчето. Да, што убаво. Да, тоа беше за Ден Божиќ, кога дојдоа млад брачен пар, си купија грепка, во вистински раце, во вистински раце, да, и си купија куќа. Тоа беше, да, со тие пари, значи тоа е многу убав, значи, историја со милионот. Си имаат паднато 500.000 денари, си имаат паднато 100.000 денари, 50.000 денари, многу електричен скутер си има паднато. Аха, да. Електричниот скутер од Урбан стил, претпоставувам. Од Урбан, меѓутоа претходната верзија што беше тротинетот, тој. Аха, да, добро, што значи време повторно да падне уште така е, скутер, но ние овие грепки ќе му ги дадеме на Данчо за дома. Да. Јас сега да ве прашам вас, Кате, што сега на лице место ќе изгребеме? На лице место можеме да изгребеме сега, значи ги имаме сите грепки изложено, да, меѓутоа, еве ќе предложиме да го изгребеме Титаниум. Титаниум. Имаме добивки, вредностна добивка има од седум Ford Focus, има седум Куги, да. И има вредностни парични награди. Да го прашам Данчо дали сте расположен за автомобил да добиете. Ако не сакате да си одиме. Кој не е расположен? А, нели? Кој не е расположен? Дали добро ќе ви дојде, нели? Ќе дојде, ќе дојде, ќе дојде, ич. Ја имате ли гребено некогаш оваа грепка? Да, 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 да. Значи, сите грепки ги имам гребено. Сите, сите. Добро, на која најмногу имате добиено? Најмногу на Хороскоп и на Златна треска. Хороскоп и Златна треска. Мислам дека секој ден по 500. Скоро е, сега носам четири, носам по 500 динара, треба да ги удам се. Тоа викам, секој Имате добитни во себе? Да, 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 да. Секој кој игра треба да се надеа дека мора една да добие. Точно. Ајде да видиме тогаш од експертот, нека си одбере една грепка и да видиме како тоа оди. Сакаш од два купче си одбереш. Ајде, од тука ќе биде. Ајде, која? Ево. Да, првата. Ајде. Ајде. Повели. Добро, треба, значи, претпоставувам, три исти, така? Да, три исти, значи треба да одбереш, може да ти се падне три Куга, три Ford Focus да ти се падне или пак три исти симболи на парична награда. Аха. Добро. И тогаш е добивката добит. Мислам дека повеќе знае од нас, ама ајде ние. Дали имаме гребалче или со паричка се сакате? Среќна паричка се. Добро, одиме по ред. Ајде. И кажувајте што гледате на полињата кои што ќе ги отворите. До каде сме? 200 динара. Добро, за почеток. Куга. По ред, значи, си ги гребеме. 50.000, да. Добро. И ветува, како личи? 2000. Моментално. 500. Моментално расшарано, а? Да. Расшарано, не е битно, важно. Добро, може да се поклопи така. Стотка. 5000. И Фокус. О, значи од сите по едно, така? Следниот. Ова не треба ни да го провериме на компјутер, јасно е дека да, нема. Јасно е веќе дека нема добивка. Но, Данчо, како редовен гледач на Алфа телевизија, сигурно знаете дека тоа не е се. Така, не сме дошле ние до овде само за тоа. Добивате од Државна лотарија на Македонија седум грепки, урбан стил, како рековме, од новите. Од новите, од старите овде паднал скутер, што значи од новите сега вие ќе си ги даде, вака, како лепеза. Така, не, за вас и се за дома ќе си ги земете, да. Со кого ќе ги гребете дома? Или лично сам? Не, не, со жена ма ги гребеме заедно. Ќе си ги поделите? Да, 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 да. Одлично. Е, па нека ви е тогаш со среќа. Со среќа. Искрено, фала. Да. Фала. Ви благодарам многу и продолжете да си играте понатаму. Пожелувам многу успех. Да. И повторно да си се видиме во Велес. Така. Да, добре дојдени сте во секое време. Ви благодарам. Повелете, а ние сега се враќаме во студио да видиме кој од нашите гледачи ќе има денес најмногу среќа.